Наскоро Лесново треба да биде прогласен за првиот геопарк во Македонија. Експертите се согласни дека просторот располага со доволно потенцијал и природни вредности за да се запише во глобалната мрежа на геопаркови. Самиот кратер, купите околни, вулканските бомби и така натаму. Ние имавме доста разговори со некои посетители, па и колеги некои од западните земји, тие се воодушевени од она што можеле да го видат на само 5 километри или 10 километри на тој мал простор. Дури имавме и луѓе од други геопаркови кои го посетија просторот, кои што исто истакнуваа дека има извонредни можности. Мислењето на експертите за вредностите на Лесново се темели на долга анализа, потврдува Драгица Здравева, раководител на Центарот за развој на Источниот плански регион. Се изработи и ГАП анализа, анализа на геолошката и биолошката разновидност на регионот со еколошка мапа на сензитивноста, каде што се утврдија можностите за прогласување на природни реткости во нашиот регион. Здравева се надева дека апликацијата ќе биде поднесена за неколку месеци и дека нема да има никакви формално правни пречки. Се надевам дека нема да има некои поголеми законски пречки или некои проблеми од областа на регулативата кои што би не спречиле во номинирањето на покренувањето на иницијативата за номинирање на Геопарк Лесново. Со прогласување на Лесново за геопарк, тој ќе биде под заштита на УНЕСКО. На пробиштип му се отвараат големи можности за користење на европски пари, за уредување на инфраструктура, развој на туризмот и слично. Досега во европската мрежа на геопаркови се регистрирани 70 паркови, а на Балканот нив ги има во Грција, Хрватска, Бугарија и Словенија.